Високи температури на малини количини вода за пиење. Војавното комунално предпријатие Шариот Тетово веќе стигнуваат поплаки од жителите во повисоките делови на градот, кои често се соочуваат со проблеми во водоснабдувањето. Во употреба е ставен и лешничкиот систем за да се задоволат потребите на граѓаните. Последните 20 дена имаме пат негде као околу 100 литра во секунда. Дојдовме до констатација дека мора да интервенираме со пуштање на лешничкиот систем, односно цевководот кој што носи водата од Лешница према градот Тетово, така да за да изгубената количина која што ги имаме од старите извориште да надокнадиме и да достигнеме на ниво на 450 литри во секунда колку што може да прифати системот на градот Тетово. Потрошувачката се очекува да се зголеми поради најавите за продолжување на топлиот бран, но и со доаѓањето на печалбарите, со што се зголемува и бројот на корисници. Од комуналното предпријатие апелираат водата рационално да се користи и да се избегнува досегашната практика на несовесните граѓани, кои често разладуваат асфалт, наводнуваат тревници и слично. Динава имаме уште позголемено во тој дел на несовесно користење на трошење на вода, по некој нема вода за основни потреби, а да се злоупотребува за нешто што е лукс, како што е полнење дечни базени, перење на возила, вадење 10 корња патлижани, би сакало граѓаниве да бидат совесни, барем за овој период сега. Поголем ред се очекува да се воведе со поставување на нови водомери затоа што сега наплатата за потрошена вода е паушално. Од предпријатието информираат дека во тек е изработка на физибилити студија, а според најавите на општинските власти, водомери треба да бидат поставени до крајот на годинава.